Ние комплетно си го уништуваме движењето на воздухот од водно, па потоа од серава кон нели овој дел на градот. И пред се, хуманоста ја губиме во однос на тоа што ние немаме чист воздух за дишење. Тоа е една од поентите на хумано живење. Во однос на овие високи градби, значи тие во рамките на деталните урбанистички планови, регулирани се неликатноста и преку соодветни регулацијски планови, линиски центри во кои што се предвидуваат висока катност, а бројот на жители не влегува во основните планови, детални и генерален урбанистички план. Така што добивате многу поголем број на жители, многу поголем број на згради, но никакви други јавни установи. Значи, здравствени установи, градинки, училишта, сето тоа се запоставува. Парк е посебна приказна. Трета приказна, нормално, со уништувањето на зелената површина, поставувањето на се повеќе згради, ние оневозможуваме да постои почва низ градот. Се повеќе ни се случуваат поплави низ улиците на градовите. Зошто? Затоа што порано, кога имаме такви поројни врнежи, кои што се ќе бидат според нели новите истражувања се повеќе и повеќе, имало начин да земјата ја прими водата, односно не останува на улиците. Ние сами себе си правиме проблем на хумано живење со тоа што ги бетонираме деловите каде што некогаш имало почва и оневозможуваме да таа вода биде превземена од водното, од почвата. Така што во однос на хумано живење, урбанизмот има многу големо влијание и многу негативно во моментот влијание.